11 модни брендови од Бугарија и Македонија викендов во Штипки представија своите најнови модели од колекцијата Есензима 2018-та. Ревијата што се одржа во галеријата Безистен е резултат од 10-годишната соработка на македонскиот и бугарскиот текстилен кластер. Еве таа соработка на вистина покажува дека има корис од едно здружување помеѓу двете земји во пограничниот регион. Во септември бевме на саем во Франција, премиер Визион, и таму беа присутни 10 компании, 5 од Македонија, 5 од Бугарија. И имавме убав настап, ги промовиравме двете земји и регионот како заедничка понуда. И се со концептот на обштествено одговорни компании кои што работат во тој регион под етикетата Trusted Balkan Apparel. Текстилот е еден од најдоходовните производствени гранки на Балканот. Анализите покажуваат дека годишното производство во Бугарија е над 2 милиарди евра, а од чиење во оваа држава екзистираат над 100.000 семејства. Во Бугарија има над 100.000 вработени со годишно производство во вредност од над 2 милиарди евра. Ово е доволен стимул меѓународната соработка со Македонија што трае веќе 10 години да даде сериозен оптимистичен печат за иднината на текстилот како една од најдоходовните производствени гранки на Балканот. Впрочем, заедничката соработка на македонските и бугарските текстилни компании се најдобар пример за тоа. Целосна подршка на текстилната гранка како и за организирање на манифестација од ваков карактер најави и Штипскиот градоначалник.